Мерка на претпазливост изрекол синоќа судија по претходна постапка во Основниот суд во Скопје за полициски шеф од СВР Штип. Според информации на ТВ Стар од бранители на некои од осомничените, тој се сомничи за логистичка поддршка на група која организирала нелегален транспорт на имигранти од Авганистан, Пакистан и други азиски земји. Рутата на движење започнувала од Богданци и Гевгелија, а крајната дестинација во Македонија биле Арачиново и Липково. Освен штипскиот полицаец, во вчерашната попладневна акција на полициските специјалци уапсени и приведени се 17 лица кои во хиерархијата на организатори имале различни задачи. Од возачи па до така наречени чистачи кои се движеле пред возилата со кои имигрантите биле привезувани. Наводната врска на штипскиот полицаец била откривање на полициските локации за нивно избегнување од страна на организаторите. Според нашите информации, полицијата подолго ја следела оваа група на шверцери со така наречени посебни истражни мерки, што меѓу другото подразбира и прислушување на нивните телефони. Според наши извори, шефот сам влетал во оваа мрежа откако телефонот му бил идентификуван без оглед што употребувале посебни сим картички. Освен него, во групата осомничени се уште тројца штипјани, односно од штипското село Радање. Еден е ослободен, но со обврска да се јавува во судот еднаш во 7 дена, додека другите двајца се задржани во притвор во Скопје. Во врска со овој случај, ТВ Стар официјална информација побара и од СВР Штип, од каде не упатија на официјално соопштение на МВР, односно на полицискиот билтен. Инаку, пред неколку години проблеми со законот и полицијата имаше и еден штипски началник. Истиот подолг период рекетирал бизнисмен, барајќи му пари, пошто овој го пријавил. Беше организирана спектакуларна полициска акција и началникот беше приведен, но подоцна на волшебен начин штипскиот суд го ослободи од обвинението.